Под мотото поинаку, представена независната листа на кандидати за членови на Обштинскиот совет во Битола, чиј носител е Габриела Илиевска, како што беше посочено на промотивниот настан, мотото поинаку е избрано бидејќи работата на кандидатите за советници од независната листа, според Илиевска, ќе се одвива поинаку од досегашната пракса, работа ослободена од било какви политички партии. Тоа е листа составена од луѓе битолчани со име и презиме и интегритет во собствениот град, истакнува Илиевска. Ние, како идни советници, ќе побараме Општина Битола да направи посебен софтвер, во кој ќе бидат вметнати сите сметки на сите јавни предпријатија, училишта, градинки и буџетот на Општина Битола. За секој граѓанин во Општина Битола, во секое време, да може да види на кој начин се трошат неговите пари. Тоа значи дека никогаш повеќе ние како граѓани на Општина Битола нема да молиме за да знаеме со колку пари располага буџетот на Општина Битола и никогаш повеќе нема да размислуваме дека некој сака да ги скрие парите кои ги троши, бидејќи тие се пари на битолчани. Независната листа кандидати за членови на Советот на Општина Битола најавија и постапка за донесување на така наречен закон за РЕК. Проблемот со РЕК не е само аресогадувањето што го имаме, меѓутоа имаме поголем проблем со РЕК, за кој што ви ветувам дека ќе работиме. Како приоритет од аресогадувањето би споменал итно поставување на филтрите, итно решавање на проблемот со отпепелувањето, промена на жиросметката на АДЛМ од Скопје во Битола, морам да ви го објаснам ова зошто, бидејќи ние како битолчани го трпиме загадувањето од РЕК Битола, редно е и сметката, жиросметката на ЕЛЕМ да биде во Битола поради повратокот на ДДВ, кој што го има обштината. Покрај така наречениот закон за РЕК, независната листа под мотото поинаку најавува и иницирање на донесување одлука за бесплатни детски градинки за секое дете, формирање комисија и инспекторат за туризам и други проекти за поинаква Битола.